На почеток ќе ве прашам какви се вашите доживувања за тоа земјотресно Скопје. Што е она што носите како чувство, како доживување од тоа време? Да. Јас во 1963 година сум бил ученик во Тетовска гимназија. Ние сме живееле во село, а тој кобен ден јас сум спиел во градина. Топло време, фино, сме имале добро уредена градина и го почувствував земјотресот, се пробудив со едно чувство на страв, затоа што по старите зборуваа за земјотресот, а тоа беше моје прво искуство. За кратко време, знаете, лошите вести се шират брзо. Дознавме за тоа што се случило во Скопје. Се сечавам дека поголемиот дел луѓето, работници, земјоделци, се откажаа од своите обврски и бараа начин да дојдат во Скопје, затоа што ние сме имале многу градежни работници кои работеле во Скопје, па станувале, само викендите се враќале, затоа што сообраќајот во тие времиња не бил како денеска. Се сеќавам дека во лицата на луѓето се чувствуваше страв и жалост, затоа што веќе почнавме да ги следиме вестите од радио дека се случувало нешто страшно. Со тие луѓе дојдов и јас во Скопје, затоа што сме имале и семејства, роднини тука, и кога дојдов тука се сеќавам дека земјата се уште се тресеше и паѓаа цели зидови. Но тоа не беше најстрашното. Најстрашното беше она што луѓето го почувствуваа за изгубените. А имаше преку 1000 луѓе, значи останати под рушевини. Едно што се памети е тоа што сите луѓе тогаш беа скопјани. Без никаква поделба. Сите трчаа да помогнат. Не верувам дека имало толку лоши луѓе да мислат на грабежи, освен некои, може би, поединци кои се ете така настроени. Сите луѓе беа обединети, сите беа скопјани. Во тој момент Скопје беше Скопје, значи целосен еден вистински град. И си мислам, може би тоа е причината што веднаш пристигне на раката на помошта и од другите краишта на Југославија и на крајот на целиот свет. Така и идентитетот на Скопје се здоби со нови квалитети, со, значи, зајакнување на заедништвото на граѓаните од Скопје, но и стана град на солидарност, на светската солидарност. Тоа е она што го паметам и тоа е она што не може да се заборави, тоа е нешто страшно. Мислам дека тогаш Скопје беше на работ на една катаклизма. Но луѓето беа тие што го обновија и Скопје се прероди и го заокружи својот идентитет на град, на пријателство меѓу луѓето, на заедништво,
на солидарност. Еве, 50 години подоцна, после тој земјотрес, Скопје се градеше, во своје време, нели, беше и како една точка на та најмодерна архитектура, нели, од светски архитекти и урбанисти. Но 50 години подоцна настана проектот Скопје 2014. Како го коментиравте вие тоа брзо обезличување според некои на градот? Е, сега, ова Скопје, кое го паметиме ние од нашата младост, значи, јас сум човек од по-стара генерација, а веќе не постои. Тој град е покриен со една, како да речем, со еден сив плашт на недоверба меѓу луѓето, на разделби. И сега веќе немаме едно Скопје, туку имаме многу градови во тоа Скопје, поделени во партиско Скопје, па поделено на верско Скопје, поделено на етничко Скопје, на ова, како се вика, на населби на новопечени буржуи, но и на гета кои не можат да се кријат, кои постојат во општина Чаир и во општина Шутка. Тоа се буквално гета за кои никој досега не рече ништо во смисла на архитектонски план на градот. Тој, не знам дали се вклучени тие општини или гради кои како сака и кои како може, а тоа во суштина представува еден голем проблем за новата генерација, затоа што си мислам некогаш каде ќе можат тие во такви градби без никаков план да доведат вода или струја. Тоа се трошење пари за кои државата треба да води грижа и да има некој план на развојот на градот рамномерен за сите населби. Сега морам да бидам, да не бидам ептен критичен, има добри работи во изградба на некои улици, еве улицата Илинденска, мислам дека тоа е заслуга на, најголема заслуга на сегашниот градоначалник. А што се однесува до спомениците, и тука имам приметба како граѓани, нормално, јас не зборувам од некоја позиција од власт. Што е мојата приметба? Односно, моите приметби. Овие, не зборувам сега за парите потрошени таму, јас не знам колку пари се потрошени и како се потрошени за градба на овие споменици. Но во услови кога индустријата практично не функционира, кога работничката класа буквално е, значи, не постои, туку имаме само пролетаријат без работа, ние градиме безброј споменици кои на некој начин се, да не речам штетни, но непотребни, затоа што тие споменици имаат за цел некои заедници
етнически, верски или било какви, да ги изключат. Да докажат дека Скопје е изключиво на одредена гарнитура на власт, на одредена националност и така натаму. Таквите споменици кои сакаат да ни го вратат минатото, тие водат кон поделби, кон затворање на иднината. Како не се сети некој прво, да речеме, да се изгради еден споменик за тие работници кои не го штеделе својот живот кога се градеше Скопје после земјотресот? Како не се сети никој прво да се изгради споменик на светската солидарност во центарот на Скопје, а не некои споменици по 30 и 40 метра кои сакаат да ни го вратат, да ни ја вратат иднината и да на некој начин да дадат порака на младите дека ние треба да бидеме луѓе кои ќе личиме на тие историски кралеви кои биле експанзионисти, да не речам и крвници. Има многу други можности градот да се разубави. И нема според мене толку споменици да се има. Во прв ред мислам дека треба повеќе да се посвети вниманието на стопанството. Така мислам јас. Која е цената што еве и ние и идните генерации ја плаќаат заради ова толку брзо и толку насилно обезличување или променување на ликот на градот на Скопје? Цената е висока, знаете, со вакво некои проекти кои би требало да одат на референдум, а не одат, се прават од, да речеме, или од владата, или од општината. Тоа води кон, не води кон добро. Видете, некои споменици од како последниот случај со цар Душан. Тоа е споменик без потреба. Еднаш никој не признаваше дека е автор, дека дал пари да се изгради тој споменик. На крајот испадна дека тој споменик се штити. Не знам, тој споменик, како и другите, еве, може да не скара. Секогаш, знаете, големите драми стануваат од детали, а не се пишува драма, да речеме, тргнувам од Втората светска војна. Не, драмата од еден детал станува. Не би требало да имаме такви драми. Зашто? Што мислите со тоа? Што се предизвикува? Што е позади тоа? Што е идејата на тоа? На таа барокизација? Идејата, не знам, веројатно сака да се покаже некој силен развој, но тие споменици народот не ги чувствува како свој. Било кога ќе се дојде до некоја свест дека треба нешто друго да се направи, а не споменици. Ги имаме премногу. Тоа тие стана товар кој не може овој народ да ги носи. Но толку е сложена нашата политичка реалност, така што јас мислам дека ова ќе потрае
че имаме често пъти вънредни избори, че се продължи векот на едната иста власт. За жал, немаме опозиция, коя нуди некои конкретни перспективи, нема добри понуди, нема нищо. Така што сега сме на кръстопат. Ние се надевам дека ќе дојдат нови сили кои ќе нудат некои добри решения за развојот на градот. И градот пополека се надевам дека ќе го врати своето лице. Поранешно, убаво, градско лице со една традиција. Овие споменици и овие градби, значи, стануваат како дзид пред она традиција долга што го имаше градот Скопје. Што беше символ, например, во времето кога, за кое говорите, нели, тој градски живот кога беше во Скопје? Па како изгледаше тоа? Па прво беа добрите комшиски односи. Тоа, на тоа се сеќавам, веќе ние комшија со комшија не се познаваме. Веќе сме осамени, може би тоа е во цел свет случај. Се сеќавам на овие седенки по паркови. Јас не сум имал време со години да излезам да видам како изгледаат. Жал ми е што гледам по паркови, се креваат глава, некои градби, катни гаражи, згради, не знам како, наместо да се чуваат тие како да речем, зеленила. Жал ми е за старите кучи со мали дворови, чисти и со цветиња. Жал ми е за она што не ги гледам домаќинките веќе да излезат и пред вратата да метат, затоа што се срамеле пред својот двор да има отпад. А сега, за жал, од зградите, од 7, 8, 9 кат, едноставно ги фрлаат, го фрлаат отпадот со се најлон. Тоа не било случај порано. Не знам од каде ова, значи, однесување, неубаво однесување кон она што е надвор од мојот стан, од мојата куќа. Само што ќе зачекорам надвор, веќе не ме интересира. Нека се случи потоп, ако сака. А мислам дека тоа е поважно од она што е дома. Дома можам да живеам како што сакам, а надвор, од ходникот, па се до насекаде во градот, тоа е наше заедничко за кое треба да внимаваме. Тоа сме го имале порано. Ние не е носталгија. Добро се сеќавам на добрите домаќинки кои еве внимаваа на своите убави дворови со цветиња. Сега се распаднаа тие мали, еве веќе го нема Дебар мало, ги нема овие мало, другите мали. Таму се распаѓаат во Чаир, Гази Баба и Серава. Има насекаде диво градби. Нема веќе такви домаќинки кои се грижат за чистотијата. Тоа беше знак на Скопје. Еден од добрите страни на идентитетот на градот. Благодарам многу за овој разговор.